продолжение навистина пријатен гостин и убав разговор ќе си имаме со Никица Јанковски, кој што е невработен, но многу ангажиран актер. Тоа е во ова ново време, така е, нели? Невработени, ама со многу признани. Ова година ќе ја паметиш 2022 и со многу представи и многу ангажмани. Така добро дојде. Добро утро на вас и на вашите гледачи. И навистина ми е голема чест што денеска сум вака кај вас во Утринск. Така е, драго ми е што ќе се дружиме денеска, ќе зборуваме нели за успесите, малку за актерството, но она што ме зачуди нели невработен, и тоа не само ти, него сите овие нови актери, глумци, така кои што се прилично млади, но ако порано дефинитивно има институција која што веднаш ги прифаќа и можат нели да си продолжат да се усовршуваат и да работат, сега тоа е малку потешко. Се промени времењата, Никица? Се промени. Знаете како, ако ги броиме сега колку се на број, треба уште едно-две емисии да направиме вака, да не, неколку сабајлиња да не разденат. Но мораме малку да искритикуваме, нели? Да, па добро, нормално е да се каже по нешто. Да, но јас сега не би сакал да се жалам вака, затоа што можам да кажам слободно дека оваа година сега можам да ја сметам за така да кажам успешна година. Заради двете признанија, нели, така натаму, но од друга страна мораме да ги спомнеме тука и младите луѓе, нели? Кои што и младите актери, да, за тоа и мислам. Младите актери кои што навистина мислам дека треба да им се даде многу повеќе ветер во грб на младите, затоа што нели во младите иднината и треба мислам на нив останува, на нас останува светот и нели мислам дека треба да продолжиме да работиме. Генерално се соочуваат со проблеми театрите, нели? Да, па добро, сега и дека некој имаше криза, нели, со короната, тоа веќе не сакам ни да го зборувам, и сега и економска криза, нели? Но морам да ви кажам дека ние и во онаа тешка криза во време на корона работевме во Куманово. И тоа работевме една представа со мојот колега Матеј Стојковски, приказна за една шума, која што се играше на отворено, нели, нормално, под протоколи, и тоа активно играње. Дури и сега уште е на репертоарот представата, нели, за кое што и бевме неколку пати на фестивал во Штип, Малиот принц, со таа представа, така да вака јас кога одморам се чувствувам дека сум болен. И така да поарно ми е кога работам. Така е. Куманово важи за град кој што ја цени културата, театарот. Имате ли посетеност? Што се случува генерално во Кумановскиот театар? Има ли доволно за се она што ви е потребно за изведување на одредена представа, нели? Така е, морам да ви кажам, мислам онака искрено дека кумановци се навистина една прекрасна публика. Мислам не е дека сум од Куманово, пак сега се фалам, но има и многу онака театарска публика. Така? Публика која што навистина чека ред за карти, се бори за карта плюс да земе. Навистина една салата секогаш ни е полна, имаме полни салони, независно тоа дали е премиера или е некоја обична изведба. Така да се радувам јас кога ќе видам луѓе кои чекаат редови на билетара или се купуваат веќе сега по модерно картите онлайн. Кај нас тоа уште го неаме, нели? Но јас се надевам дека ќе се дигитализира дигитализираме. Морате, па така дигитално време 2023 веќе, ајде, следната година, ако не до сега. Имате навистина актери кои што ставаат печат во актерството, добро нам познати и обожавани од цела Македонија, така да затоа и конкретно прашав и за Куманово. Така. Да. Спомна, се разбира дека има постојана публика, дефинитивно денови на комедијата и годинава помина одлично во Куманово и она што се очекува, повеќе да биде на шега, повеќе да има комедија, нели? Така што традицијата си продолжи, зборувавме за денови на комедијата, но она од таму што сакам да го издвоиме представата со која што беше и ти дел и која што навистина доживеа голем успех, Секс и лаги. Гледавме и фотографии, инсерти, ќе ги погледнеме пак. Така е. Да, оваа година е јубилеј всушност помина на деновите на комедијата во Куманово. И особено се радувам што бев дел од Секс и лаги, нели, мислам и од целиот, нели,
процес. Манифестација и се разбира оваа представа. Да, активно ги следев сите представи, мислам сите представи ги гледав, но не дека е моја представа, Секси лаги доби награда за најдобра представа. Морам да ви кажам дека имавме еден прекрасен процес. И со колегите една млада екипа, екипа која што навистина се бори еден за друг да си помагаме, нели, на сцена. Една прекрасна енергија, еден прекрасен склоп на млада актерска екипа, прекрасна режисерка која што навистина си ја заврши работата онака како што треба. Тоа е Драгана Таневска. Навистина имавме и голем успех, нели, признаен, но навистина тоа беше. Мене ме интересира па каква е соработката со повозрастниве колеги, актери, има ли помош од нивна страна или се вообразени? Дали се тука, нели, за сугестии, за критики, за пофалби? Да, секако. Јас соработувам со Имам впечаток дека во ова ново време, извини што ќе прекинав, некако, нели, го нема она дружење кое што порано било поинтензивно, каде што и, нели, се разменувало и некако и младите не знаат да ги прифатат критиките онака како што треба, нели? Дека се добронамерни. Зборувам за колегите, не зборувам за коментари од луѓе кои што не се од таа фела. Видете, јас прифаќам коментар секаков, пример како млад актер, нели, нормално. Но, нели, некогаш треба да направиме селекција и кого слушаме. Да. Но и ги слушувам затоа споменав компетентни коментари од компетентни актери. Така и колеги. И колеги. Знаете како, ги слушам и ми е мило, например, кога ќе има од постарите колеги, ние имаме сега огромна поддршка за представата, бидејќи ви кажав, како што споменав, млада екипа за Секси лаги и вака имаме поддршка од постарите колеги. И сега морам да напоменам тука дека идеме низ другите градови, низ Македонија. Тука морам да ја спомнам Гевгелија, Крива Паланка, Кавадарци, Неготино. И морам да ви кажам дека Секси лаги поминува не добро, туку одлично поминува. Публиката ја прифаќа, тука се среќавам и со мои колеги, последно сега бевме на 16 во Штип. Навистина прекрасни коментари добив и од нашите колеги и од публиката. Што јас се надевам дека, нели, ќе прерасне во едно уште поголемо нешто представата. А Скопје? Во Скопје има некои најави, јас не би знаел кога ќе бидат датумите, но се надевам дека наскоро ќе се видиме и во Скопје. Јас ќе ве поканам вас и вашите гледачи во Куманово. Сега се надевам на пролет дека, нели, се враќаме, бидејќи имаме некои проблеми со грејењето. Да. А театарот не само вие. Да. Сите имаме проблеми. Штедиме, ако ништо друго. Така е, театарот ни е во реконструкција, па сега се адаптирани. Театарот е адаптиран во Центарот за култура. Да. Уште сакам да споменеме оваа награда од Малиот принц, фестивалот за деца. Исто така и во Утринската споменавме за неговото одржување, за сите тие представи наменети за деца во Штип, во Домот на културата. Имаше чест да добиеш награда. Така е. Многу драга награда ми е. Награда за млад актер на вечерта и морам да ви кажам, тоа е една представа, тоа е Малата сирена всушност. Ја направивме пред 4 години. Ја режираше Бојана Краљевска. Исто една таква убава екипа, млада екипа, кој што навистина не се надевав дека може, нели, да земеме некаква награда, нели, така, бидејќи веќе представата беше постара. Така. 4 години, но морам да ви кажам дека представата секогаш кога ќе играме го полни салонот. И тоа кога мислам полнење на салон, мислам до последното место на Центарот за култура. Кое што собира некаде околу 750 луѓе. Така, видете, мислам дека наградата доаѓа и наградата и за Секси лаги, но и за Малиот принц доаѓа во вистински момент. Некако, нели, кога ќе сте во некаква тесна, нели, сега со корона и со сите тие работи, јас споминував низ еден таков тежок процес, мислам, нели, кој што сум хиперактивен и не можам да издржам во затворено и така натаму, но ова ви покажува и ви дава знак дека вие сте на вистинскиот пат и дека, нели, треба да продолжите понатаму. Всушност, за мене
една театарска представа, детска театарска представа е нешто кое што е многу сериозно. Каде што не можете да ги манипулирате децата. Тие гледаат толку искрено, каде што во ниеден момент не можете да ги излажете. Така е, се сложувам. Никица, од следнава година да не се планира некакви телевизиски, можеби, проекти, во смисла серии, се снима. Додуша нема толку многу во Македонија, регионално, но дали можеби планираш на некакви такви кастинзи да се... Јас планирам и се појавувам и постојано праќам некои CV-а по Србија, по Македонија, но некако во Македонија морам да кажам сега, дека некако се затвори кругот, така се кажи затвори слободно. кругот и сите се некако да ги викнеме овие ни се проверени и не знам шо како. Јас се надевам дека таа бариера Некаде експериментираат, значи со нови, Не. Јас во оваа прилика и би сакал и да кажам на младите да се сетат, нели? Да им се даде една поддршка, нели, нормално. Не само во телевизиските проекти, во филмските но и во театарските театарските режисери, тука морам да ги споменам, да се охрабрат да ги земат младите. Затоа што, нели, тоа е некако нормално за мене. Ние гледаме некои сега да не споменувам поедини продукции и држави каде што многу сериозно се бават со младите. Така е. Многу сериозно. Така е. Благодарам многу за одвоеното време. Успеси нека бидат и во 2023-та. Многу одиграни представи, многу улоги и многу награди. Па се гледаме. Ви благодарам на вас, ви благодарам уште еднаш на поканата и јас се гледам, се надевам дека ќе се видиме идната година со некоја нова емисија, со некоја идна премиера. Така е. Може на тебе екраните, во театар сигурно, така да ќе се гледаме. Тоа е најбитно.